Ајца варено. Аха, сигурно. Имаше еден момент кога не прекурија, имав некаков ангажман и ми тикнува што беше многу удобно. Немаше обесник како јадеме. Многу беше непријатна ситуација, па што ние гладни цел, не имавме ништо јадено. Ова како манекенките да не смеа да јадат. Да, па, баш така доаѓам овато, значи моравме да бидеме на штрик. Мазни цело време, да немаме ништо, значи освен вода, овошје. И после тоа, кога навалихме на јадењето, па не сликале, па кога објавиле на сите можни вестници, не гледа менаджерот, што да ви кажам... Крива раменици. Што да ви кажам, што да ви кажам, знам дека бевте гладни. И ние сме гладни, и тоа е тоа. Ама тоа е само интересни мигови што остануваат за... само за нас во сеќавањата, но и тек допрва и ќе има. Обично луѓето многу поинаку многу работи ги перцепираат од типот дека да бидеш манекенка е супер, не треба ништо, треба да излезеш и толку. Не е баш така. Кои се тешкотиите на манекенката, кои се работите во позадина, кои што и тоа како се сериозен предизвик за да бидеш онака како што треба на сцена? Доста работи луѓето не знаат што се во бекстејџот во животот на манекенките. Се случуваат многу непријатни ситуации, да паднеш во несвест, ако си премногу гладен, ако си изморен. Ако фустанот ти е премногу долг, па да се сопнеш, дури и за време на модна писта. Мене за малце ке ми се случуваше непријатна ситуација во Приштина на ревија на Блерина. Премногу беше рамен, самата писта беше премногу рамна и мораше да се внимава со фустанот и со штиклите да се износам до крај, а да не ми се смее народот. Мора да се внимава. Позадината е друго, а веќе кога ќе скочиме насмејани или ете, не мора да се насмејани сериозни, зависи што бара самиот креатор. Сите креатори си имаат своји барања. Можеш да бидеш вика весела, насмејана, искочи и покажи го тоа што го знаеш и умееш со своето тело и покажи го тоа што го носиш. Значи, мене ми се допаѓа тој стап на тие креатори. И мене. Затоа што, например, реално, јас не сум човек што би изгледала мртва сериозна и би износила некоја креација. Меѓутоа, ако се бара, мора. Тоа е само еден дел од непријатностите што може да ти се случи. Има и некои што прв пат стапнуваат на ревија, се плашат, се потресуваат, како ќе биде, што ќе биде, па дали да искочам, дали да не искочам. Несигурността е многу голем непријател на повеќето манекенките. Тоа се стекнува со тек на време и да, треба да треба многу време. Многу време треба. Не можеш од денеска јас идам на сцена и јас ќе идам манекенка. Треба време, треба курсеви, треба да се види дали на вистина те бидува за манекенка, пошто не можеш секој да биде. Треба да поседуваш убавина, харизма, стас, да си отмен, грациозен. Според мене секоја жена треба да изгледа отмено, грациозно, да се грижи за себе си. Како, например, за мојот изглед, дали ќе може да ги поздравам луѓето што се грижат за мене,